Екипите на јавното претпријатие Истар работат на изведбата на новата водоводна линија во должина од 1300 метри од препунктна станица кон населбата Балканска. Со оваа водоводна линија, оваа населба треба да добие квалитетна вода за пиење. Како што ветивме, започнавме со изградба на нова водоводна линија од 1300 метри од препунктна станица до населба Балканска. Веќе поставивме 200 метри водоводна линија и ќе работиме конечно до 1300 метри, за да можат граѓаните во населба Балканска конечно да добијат чиста и здрава вода од нашата филтер станица. Тасев најавува дека од идната недела ќе започнат активностите за изградба на нова канализациона мрежа во Сујтлак. Од понеделник ќе отпочнеме со изградба на нова канализациона линија во населба Суитлак од 400 до 500 метри, каде што исто така граѓаните пред се е битно да имаат вода и канализација, па се друго. Инвестицијата за изградбата на новата водоводна линија за населбата Балканска изнесува 16,5 милиони денари, а средствата за изградбата на канализационата мрежа во Суитлак се околу 500.000 денари.